Денес овде во Струмица беше одржана конститутивната седница на Советот на Југоисточен плански регион и на истата ми беше дадена доверба, но и голема обврска да бидам претседател на Југоисточен плански регион и да ги координирам активностите во следните 12 месеци. Заедно треба да вложиме многу енергија, да направиме подобра иднина во нашата општина. Очекувам добра соработка и честа комуникација со цел да реализираме што повеќе проекти, а сите решенија на нашите граѓани да ги решаваме и нивните проблеми. Да бидеме транспарентни и отворени спрема сите наши сограѓани во сите 10 општини, предност да им дадеме на регионалните проекти кои се издржани и кои што се квалитетни на подолг рок, значи потребни ни се трајни решенија за подобар и поквалитетен живот и во руралните и во градските средини. На крајот на сите нас, членки на Советот на Југоисточен плански регион, обврска ни е во наредниот период да направиме овој дел од Република Македонија да биде најпривлечен и за инвестиции, но и за живеење.